Добро, уште за крај, јас ти морам да прекинам, за жал, има многу години за дискутирање, голем е периодот кој го опфаќате, амбициозно доста. Јас стварно морам да прашам, бидејќи писмото звучи прилично навредливо, вели, оваа акција која се презема во Македонија не само што ги видоизмени географските и историски факти, туку ослободи опасна епидемија на историски ревизионизам, од кој најобичните симптоми се присвојувањето од владата во Скопје на најпознатиот македонец Александар Велики. Добро, а она што ме буни е што 315 професори си имаат потпишано, ме интересира дали некој од нив, дали некој од тие имиња за вас претставува некаков авторитет и дали мислите дека е можно навистина да отиде грчки дипломат да му стави 5000 евра под рака и да го натера да се потпише на вакво писмо? Не, јас мислам дека ние сме самите проблем и помалку почнувам да се сомневам дека сме држава творен народ подолго веќе време и тоа е нашиот најголем проблем.